Почитувани граѓани на општина Неготино, денешниот прес ќе се однесува за две информации. Првата ќе биде за поставување на урбана опрема на територијата на Република Македонија. Дали тоа беше и точка на дневниот ред. И кога дојде таа точка на дневниот ред, исто така реагирав бурно, како сака да кажат, и бидејќи овие советници од ДПМН многу се вознемирале и нели го нарушувам нивното таму спокојство, и на крајот се бунев дека угостителските маси треба да имат елаборат, сите маси се дивоградба, Софра Велјанов е дивоградба и ресторан Пенелопа е дивоградба, треба да се срушат. А третата работа е што се бунев кај Чардак дека се поставува урбана опрема на патот, на улицата во сите работи. За збор се јави Спасијка Ѓорчева, нели од ДПМН, на која било убаво по-натки, по-наваки масичката да биде, не на и она масичката да била по-натки, по-наваки, за да било по-пријатно седењето, и Спасијка вика. Ама вчера чадорот падна и на Димче Димчов, на джипот му скршите шофер шајбница од нацаца урбаната опрема. Сега се поставува прашањето, овие што се инспекторите Чолчева, Никола Чапов, дали излеговте на терен? Дали претходно ви имав пријавено дека е незаконито и надвор од програмата за поставување на урбана опрема? Чолчева ни еднаш не отиди заштита при работа. Цаца Чардак или Коко Чардак ресторантот има направено многу далавери, меѓу кој еднаш во контрола Цаца и Александра, што е инспекторот на Лажеш Черкаву, се гураат таму за непријавени работници. Чапов, дали слушаш? Началникот на полицијата дали слуша? Јавното обвинителство дали слуша? Сега и исто и вие советници и граѓаните од општина Неготино, дали слушате? Биш викте Љубе бил таков, ваков, да, таков сум. Дали слушате дека непријавен работник работеше кај Цаца, остана без работа човек. Инспекторот Александар не ја пушта, Чолчева и Никола Чапов ништо немат видено, се е тамаму чаршијата. Толку клубната опрема, значи некој мора да одговара, имаме уште молка. Затише пред бура. През основа на деловникот за работа имам жестоко да реагирам и нема да застанам по сетата работа. Другата работа која е најинтересна, на која нели стана пак исто расправа, жестока расправа, на која расправа граѓани на општина Неготино се расправаше по дневниот ред, која точка беше, не знам, одлука за финансиска поддршка на спортски клубови, спортски здруженија и други правни лица од областа на спортот. Еве на кој му доделивме и нели за тоа заседаваше и комисијата во општина Неготино. Ево во дневниот ред. Председател Игор Настов, нели, у Неготино познат, нели, сите имаме надимак, него како кошката да не им прашувате кој е, како е, што е. На господинот Ламбев да му кажам, бидејќи софтвер не сум знаел што е, ја имам две. На мојот мейл секој ден се радише. Дали со намера, дали со незнаење од локалната самоуправа која е примена за работа. Ево другиот лист. Ево го првиот. Ево го вториот. Сега кој важи од вие? Од едното има 15, другото 14 и не е битно.
Они си терат до последната седници, до самата седница, не се знае ни дневен ред кои се точките, се това каша попара. Стручните од ДПМ, стручњаците. Бидејќи сме таму по човека знани и незнани на собрани. Се поставуваше прашање кои земат пари, како се доделени вие пари. Но не добив одговор ни на едно прашање. Само председателот што е на комисија за доделување на финансиска помош, нели Игор Настов, така ли го и како кокошката, тој само кажа дека нема будување во тоа сето, бидејќи ја имам добро памтење и добра меморија. Не сум ка дали животните мајмуните, памтење 3 дена само трае, мене ми трае, уште Бубо Каров што вика, уште каја ме правило тате. Од тогаш ми трае. И Игорче Настов вика нема будување, тоа прашање му беше поставено од Вуле Младеновиќ, координаторот и председателот од советничка група на СДСМ. И Игор одговори дека нема будување, дека со надил се поделили тие така немало будување. Во комисијата биле само он и Александар Стојанов, советникот од Подем. И него изгледа умот му забегал, нели старите што викат, така му кажал умот тога, што да му правиме, умот му кажал, џабе, Александар те пратиме на школу, лакавичани викат јазик на мастрафот. И на крајот, умот ти кажал така, си кинисал под тој чум. Уште еднаш да напомениме дека Игор Настов без бодување се направено. Значи тоа се е направено нити во комисија имало. И во штабчето на ДПМ на Емчето си ги направиле бодувањето, еве за кој станува збор, нели? Ековита, Сдруженијето на Јане Борач од 200 и колку беа, 250.000 динара. Јан Бојс, кој ги знам таму, некои, сите сдруженија. Јас се расправав и барав точка од дневниот ред, на која Лили Арсова, балканската убавица, ми гиускратува говорот и не ми дава, бидејќи барав како младото сдружение, ова што се кошаркарски клуб, прв пат разбрав дека има младинци, малолетни женски клуб, на нив 20.000 денари, жив резил. Наместо да му дајме еден, тоа беше мојата дискусија. Исто се побунив и за овие луѓе, копаничарите, бидејќи на нив 20.000 денари, секој амбасадор, секој представник шиде, со копаничарите има работа и добива од таму некое копаничарско дело. И најинтересно е што за Венес Дисан исто така се побунив, јас сум антиспортист, низ му даваме 200.000 денари, а во нивојно градскиот клуб таму Карера, кој на тие 250 колку што памтам, а на крајот Венес Дисан, тоа е од село Дисан, каде што колку има и јадо луѓе, направиле тим, ги едуцирале луѓето сами од себе се финансират. Тоа е најмалку 30 луѓе, колку што разбрав треба да има. За фудбал се надпреваруваат во иста лига, но овој повеќе, но овој помалку. Александар Стојанов, чавка умот нити го испиве дај. Кај забега со умот или умот так ти кажува си кинисал по умот на Игор Настов и на вие од ДПМ па си гласаш. Нели те срам, како ќе отидеш од Дисан? Ки копаничарите, како ќе отидеш? Како ќе отидеш кошаркарскиот клуб? И ти стана резилот
во Неготино. Александар Стојанов. Дали ти се свиѓа мојот говор или не, тоа е твоја работа. Тоа се факти, граѓани на општина Неготино. Врз основа на таа дискусија има точка на дневен ред да се тргне од дневниот ред и да се направи наново бодирање, да видиме зошто така на овие луѓе му се доделни овие пари. Уште еднаш да повториме, значи постричено, почичено, по штабовите на комитетите се прават кај сето. На сето тоа, ако не верувате, пуштите си ја снимката, граѓани на општина Неготино, на YouTube има за седница на Совет на општина Неготино. И за ваша информација да знаете дека и Никола Ламбев, советникот, и тој реагираше дека тоа е делно по штабовите, а за вработувањето тоа на друга тема, сега да не се замариме. Уште еднаш, кажете пред граѓаните, как ги поделите вие пари, шо е страшно тоа? Каже, нели, нисме власт, нисме воа. Мирче Ризов и он се фале, нисме власт, нисме 8 души и се може. Другиот пат, мислам, вие од ДПМН може да предложите, нели така ви кажува умот, и ти Александар Стојанов, например на Прждевци, кои сте да му иземите. Или на вие од Калањево да му иземите, кои сте кравите таму. Кај на времето што му изимаа. Граѓани на општина Неготино, која одлука важи? Ва или таа? На ва има 14, на ва има 15. Која требеш да гласам, бидејќи Лилија Арсова Митрова работи по телефон, како и диктира Марија Нацева, и точките бара да се гласат. Дали изгласавте овие точки правилно и дали правилно се распоредија парите на овие здруженија, а тоа се пари на граѓаните на општина Неготино. Не се на Лилија Арсова, нели на Прчовица, не се од имањето на Прчовица или од пекара Рајче, па таму можеш да си ги делиш како сакаш, на кои 300, на кои 200, на кои 500. И после биле јако увреđени и љубеа пореметува седница, бидејќи за ова има една ден че одговарате, а може и сега, ако има салам служба и салам институција. А бидејќи вака примени, како Александар Стојанов, Игор Настов, Мирче Ризов е предводникот на демократијата и на добрите говори во општина Неготино, нели 9 месеци повеќе говори од мене, и тој е најиспрен. Овие се 8-та и 9-та со начело со градоначалникот Марија Нацева, Лилија Арсова и 800 советниците, тоа е од подем Александар, што му рекол умо така, дека треба така да споделат парите, урбаната опрема дека требало така, ете пак. И сега мора 4 години да ги трпите, вие се сите за лични интереси, партиски вработувања и да не збориме други работи понатки, бидејќи се они јако увреđени и изненаđени. На другиот совет, исто пака, че имате ново дете, нов советник, буба од К15. Што вика, дајте ново дете. Граѓани на општина Неготино, Љубе Мелков, не постои сила и институција која ќе го заустави за неговите, да ги кажува, изјави, како што ме гласавте, криминалот во општина Неготино и сите информации за секој потрошен динар, граѓаните мора да ги знаат. Тие 1000 гласа се дадени за тоа и тоа е мојата програма, че ја исполнувам. Значи, збориме, не постоја институција ако не сум сгрешил. Тук да биме гласни и јасни. Не постоја институција
ако не сум сторил нешто. Ако сум сторил, да, сам. Одговарам и сам се пријавам како и до сега. Граѓани на општина Неготино, криминалот мора да го соприме. Криминалците во шутка, сега може се јаки, ама некој пат се распаѓа и како кула од карти. Граѓани на општина Неготино, биете живи и здрави, неготинци живи и здрави, Македонија вечна, Неготино вечно. Криминалот мора да го откриваме и мора да одговарат.